Браната Гратче порибена со 300 килограми крап. Станува збор за примероци кои се набавени од сертифициран рибник и репроцентар од Неготино, со кои досега кочанските риболовци имаа успешна соработка. Па денес порибуваме со крап. Генерално кај нас во Македонија има. Која количина? Да спомнам само тоа дека единствено некоја што нешто може да се купи, тоа е само крап. И пастранка, значи пастранка исто ќе порибиме некаде во есенскиот дел. Денес порибуваме со 300 килограма на риба крап. Со некоја тежина би требало кило и пол до 2 да бидат по примерок на парче. Состојбата со рибен фонд во акумулацијата Гратче е незадоволителна, поради што најмалку два пати во годината се врши нејзино порибување. Сите овие порибувања, значи, рибниот фонд веќе постепено се зголемува. Не дека сме задоволни, но секако и во некоја догледна иднина сето тоа и ќе го зголемуваме се повеќе и повеќе. Откако Риболовното друштво Кочански рибар ја зема концесијата, порибувањето на езерото се врши на пролет со крап и на есен со пастрмка. Последното порибување е инвестиција од 70.000 денари. Инаку, интересот за ловење риба во оваа акумулација е голем и досега се издадени над 100 годишни дозволи. Дополнително се издаваат и дневни дозволи. Во моментов на сила е ловостојот поради мрестење на рибата кој започна на 5 мај, а ќе трае до 5 јуни.